High Representative and Commissioner Hahn. Високата представничка Могерини и комесарот Хан го повикаа председателот Иванов да ја преиспита неговата позиција. Ние сега очекуваме сите политички лидери и институции да дозволат демократскиот процес да се одвива, а ова го вклучува изборот на нов председател на собранието, што ние би сакале да го видиме без одложување.